Огромни 770.000 евра должат девет училишта во Штип, пет основни и четири средни. Долговите се главно за неплатен превоз за учениците и за нафта за греење. Речиси половина милион евра должат само две училишта. Најголем долг има Медицинското училиште Јане Сандански, над 260.000 евра, а училиштето Коле Нектени должи 220.000 евра. Ова се податоци за 2014 година, а од училиштата коментираат дека долговите се намалуваат и дека имаат залихи на нафта за огрев за период до крајот на првото полугодие од оваа учебна година. Овие две години училиштата во Штип функционираат беспрекорно. Сите обврски се подмируваат редовно, а се редуцираат и старите долгови на училиштето. Општина Штип овозможува и во секое време ќе овозможи наставниот процес да тече без проблеми. А што се однесува до снабденоста со енергенси, сите училишта имаат доволно нафта за греење во следниот период. Комплетно се платени сметките за струја и вода, а отплаќањето на старите долгови се следи, при што општината е подготвена во секој момент да помогне со цел да не трпи наставата и учениците, стои во известувањето од локалната самоуправа.